Македонија и Бугарија постигнале договор за надминување на најавената блокада во Европската унија на минатонеделниот состанок во Берлин, организиран од Германското министерство за надворешни работи, тврди австрискиот новинар Кристијан Фердинанд, кој денеска на својот Facebook профил го објави неформалниот документ кој го договориле македонскиот министер за надворешни работи Бојар Османи и неговата бугарска колешка Екатерина Захариева. Сепак, пишува Фердинанд, официјална Софија се премислила во последен момент. Во документот составен од 9 точки главниот компромис е направен во однос на македонскиот јазик. Бугарија го задржува правото да изјави дека кога се повикува на македонски јазик, го разбира македонскиот јазик во согласност со Уставот на Република Северна Македонија. Председателството на Германија ќе побара од Советот на Европа официјално да ја забележи бугарската позиција дека кога се однесува на македонскиот јазик, тоа треба да се гледа во согласност со Уставот на Република Северна Македонија. Македонија е подготвена официјално да објави дека македонскиот јазик е кодифициран во 1945 година. Ова би значело дека за останатите членки на Европската унија јазикот останува македонски. Освен ова, неформалниот документ предвидува и засилување на билатералните односи со особен фокус на работата на мешовитата историска комисија, соработка во делот на економијата, образованието, медиумите и развој на коридорот 8 кој предвидува железничко поврзување од Драч Албанија преку Скопје до Софија и Варна во Бугарија. За неформалниот договор во Берлин посведочи председателот на државата Стево Пендаровски во изјава за 360 степени. Пендаровски вели дека откако Захариева се вратила во Софија, наводно тоа што било усно договорено, подоцна е одбиено и од бугарскиот председател Румен Радев, но и од премиерот Бојко Борисов.